Може. Добро, да ви се заблагодарам прво на присуството. Денеска сум во посета на Општина Тетово во рамки на предизборната кампања за изборот на советници во Општинскиот совет. Веќе граѓаните на Општина Тетово можат да ја видат и програмата која што ја предлага советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е една програма која што ги опфаќа најголем дел од проблемите со кои што се соочува Општина Тетово. Ги повикувам граѓаните, кога ќе ја прават својата одлука на 20 август оваа година, да размислуваат за еднината, да размислуваат за луѓе кои што можат да носат добри одлуки и кои што можат да ги менуваат работите. Видовме во минатото, особено во претходните 4 години, со претходниот градоначалник и претходното мнозинство на СДСМ и ДУИ, дека не само што не се направија работи, туку се направија и лоши работи. Пред се тука е големиот скандал со Шики Елак и обидот за урбанизација од страна на контроверзниот црногорски бизнесмен со српско потекло Миодрак Дака Давидович, кој што на еден крајно сомнителен начин го доби тоа земјиште преку фирми кои што се на офшор дестинации и кои што планираше таму да направи една бетонска джунгла, односно целосно да се задуши градот. Ние сметаме дека треба да се развиваат паркови, дека градот треба хумано и зелено да се развива. И исто така сметаме дека треба да се отварат нови потенцијали за инвестиции. Пред се тука мислам на слободната економска зона, во која што веќе има 3 капацитети, но мислам дека капацитетот е некаде над 10 капацитети кои што би можеле да работат, односно над 10 фабрики. Предноста и близината на Тетово и до Скопје, и до аеродромот, но и до Гостивар и целиот овој регион може да донесе бројни странски и домашни инвеститори кои што би отвориле бројни работни места и на тој начин да се подобрува економската состојба во државата. И финално, мислам дека еден солиден резултат на ВМРО-ДПМНЕ, а нема да кријам, нашата цел е да освоиме 6 советници во рамки на Општинскиот совет, кој што број вкупно 31 советник. Една таква сериозна победа на ВМРО-ДПМНЕ и освојување на 6 советници, мислам дека ќе ја и вовед во предвремени парламентарни избори, затоа што изборите и во Тетово, и во Маврово, и Ростуше ќе покажат дека народот е опозиционно расположен. Ви благодарам, повелите ако има прашање. Премиерот Ковачевски за референдумот вели дека е тоа чекор на назад. Еден коментар, ако може. Па го слушав неговото вчерашно интервју и навистина сум изненаден од ставовите кои што ја кажа. Прво, ако забележавте, не одговори на ниедно прашање кое што му беше поставено од страна на новинарот. Очигледно пред интервју му даваат тези, тезите ги учи на памет и што и да го прашаат, одговара во рамките на тезите. Например, го прашуваат што мисли за референдумот, тој ја објаснува што Киро Глигоров изјавил во 90-тите години или каква партија предводи. На инсистирање да одговори што мисли за референдумот, конфузно кажа дека тоа е чекор на назад. Јас не гледам како најдемократскиот начин на изразување на волјата на граѓаните, а тоа е директен референдум, кој што е врв на демократијата во најразвиените држави, може да е чекор на назад. Како е возможно изјаснувањето на секој еден граѓанин за битна, а ова е најбитна тема, може да е чекор на назад? Очигледно тоа е чекор на назад само за Ковачевски, кој што се плаши од волјата на народот и кој што се плаши од резултатот на референдумот, а референдумот и резултатот од референдумот ќе се јасни, а тоа е дека граѓаните не го прифаќаат овој бугарски диктат со кој што се поништува македонскиот јазик, македонската самобитност, македонската култура и историја. Дали одлучите како ќе биде прашањето? Во тек се бројни консултации кои што ги имаме. Она што околу кое што сакаме да се движи прашањето е токму овој предлог, односно суштината на тој предлог каде што се ставаат на купче историските прашања, јазичните прашања, интетските прашања и околу тоа сакаме да се изјаснат граѓаните. Втората половина на месецот веројатно ќе излеземе и со конкретно прашање и со конкретна иницијатива за реализација на тој референдум. Знаете дека начинот е преку собирање на 150.000 подписи и секако преку поддршка во собранието. Да. Сведете дека ќе биде успешен ако едноставно немате поддршка од власта, очигледно според изјавите дури на председателот Пендаровски кажа такво нешто. Па две прашања, дали ќе успешен за Пендаровски, ќе одговорам двете. А прво, дали ќе успешен, апсолутно сметам дека ќе успешен и затоа мислам дека премиерот Ковачевски
вчера кажа дека би било чекор назад затоа што тоа ти е чекор назад за него, односно се плашат од резултатот. Во однос на ставовите на претседателот Пендаровски, јас му кажав многу пати, нема да е нешто ново што ќе го кажам сега, се работи за најголемиот оговарач и најнестабилната личност на македонската политичка сцена, една фасада без суштина, еден добро уштиркан, нашминкан со дебели наочари во наводници интелектуалец, кој што два дена не му држи зборот и кој што главно преку ден се занимава со оговарање на не само политичките противници, туку и најблиските луѓе околу себе, најчесто со неточни информации, така што таков човек не е ни чудно да чуете две различни изјави во два дена, еден ден да го понесе еуфорија и да каже дека е за референдум и треба да се случи, и вториот ден откако ќе се добија заушка од тие кои што го поставија за претседател да ретерира по однос на тој став. Зошто заминавте од Крушево по славата на Мечкин Камен? Заминавме и заминав од Крушево од прославата на Мечкин Камен затоа што за жал власта не се надми на себе си и организираше партиска прослава. Ние ги испочитувавме хероите, бевме и на Македониум, се поклонивме пред гробот на Никола Карев, првиот претседател на Крушевската република, бевме и на Слива каде што се бранеше Крушево и каде што 50-тина востаници ги изгубија своите животи и исто така отидовме на Мечкин Камен каде што се водеше главната битка. Кога стигнавме на Мечкин Камен, видовме паркирани десетици автобуси и видовме многу луѓе кои што не можеа да се придвижат кон Мечкин Камен, односно беа застанати, тоа го знаат крушевчани, во оној дел каде што најчесто полетуваат оние кои што користат параглайдер, значи на тој полигон. И тука беа застанати десетици илјади граѓани, на кои што не им беше дозволено да се придвижат кон Мечкин Камен затоа што не биле на протоколарните листи, односно да поедноставам, не биле членови на СДСМ и не им беше дозволено да присуствуваат на Мечкин Камен. Кога стигнавме на Мечкин Камен, видовме дека дел ваши колеги новинари кои што очигледно не се по волја на власта, исто така не им беше дозволено да пристапат кон местото каде што може да се дават изјави или да се земат снимки од настанот, а и членови на нашата делегација исто така не им беше дозволено да пристапот. Дополнително на тоа имаше партиска паравојска, која што е составена од разни функционери и функционерчиња од страна на СДСМ. Сега еден граѓанин еве ме информираше за уште еден инцидент кој што се случил. Таму беа бројни такви директорчиња кои што и самите се пресретни што било каква функција добиле во животот, затоа што не била партијата, веројатно немало да бидат ништо, кои што вршеа терор врз народот, кои што го тераа народот да аплаудира кога поминува делегацијата на СДСМ и да се обраќа со повредни зборови кои поминуваат сите други. Во такви услови јас јасно кажав дека ние немаме намера да присуствуваме на партиски митинг на СДСМ, дури не би рекол ни на СДСМ дека беше митингот, туку на врхушката која што е сега на власт, на претседателот на владата, на министрите и на неколку луѓе околу него. За жал го осквернавија празникот, но веќе следната година ќе може македонскиот народ и сите останати кои што се заинтересирани да си го слават празникот на еден достоинствен начин, без партиски стеги. Дали има судир меѓу обвинителството и финансиска полиција? Според вас, нели се во судир Русковска со финансиска полиција, му ареме кој што доаѓа од СДСМ? Па гледаме дека има бројни преписки во наводници овие денови. За жал, Македонија тоне во криминал и корупција. Вистинската дефиниција за Македонија е дека економијата тоне, а корупцијата цвета. И во такви услови, веројатно сега ќе почнат да се вадат работите кои што биле ставани под тепих. Броен е криминалот во сите области и во сите сектори. За жал, оние кои што треба да го сузбиваат криминалот, не само што не го сузбиваат, туку очигледно и го стимулирале. Па, очигледно, еве и меѓу себе, како што се напаѓаат, ќе ни покажат на сите нас кој што и како правил, напаѓајќи го едни од другиот, веројатно ќе добиеме целосната слика. Ви благодарам на сите, благодарам уште еднаш на присуството.